Фондацијата за нови технологии, иновации и трансфер на знаење Гаус Институтот Битола обезбеди грант од НАТО Charity Bazaar за донирање компјутерска опрема на Сојузот на слепи лица од Битола. Опремата се состои од 10 лаптоп компјутери, печатач, мрежна опрема, како и наменски софтвер за слепи лица прилагоден на македонски јазик. Добротворниот базар на НАТО досега има донирано повеќе од 3,5 милиони евра на меѓународни и добротворни организации. Патот до остварување на рамноправност со останиот дел општеството е тежок и трновит, и вие, лицата со хендикеп, тоа најдобро га знате. Затоа ја поздравувам идејата, трудот и напорите на Гаус Институтот за реализација на еден ваков проект. Ја поздравувам и одлуката на Добротворниот базар на НАТО да донира средство во Македонија за една ваква важна цел. Среќни сме доколку со овај мал придонос успеме да ви га збогатиме и подобриме животот. Соработката меѓу НАТО Charity Bazaar и Сојузот на слепи лица од Битола ќе продолжи и понатаму, рече шефот на Канцеларијата на НАТО во Скопје. Благодарни за оваа донација, од Сојузот на слепи лица во Битола рекоа дека уште денеска ќе започнат со спроведување на обука. Од денеска натаму ќе спроведеме обука, прво во овие простори, а доколку го отвориме дневниот центар што го замислуваме, ќе се префрлиме таму и сакам оваа обука да биде помасовно посетена, бидејќи она што ни го нуди информатиката е многу широко, многу големо и ќе можеме да си комуницираме со сите оние потреби што ги имаме. И по закони и меѓу нас. Ова е втор пат како Гаус Институтот обезбедува средства од НАТО Charity Bazaar. Во 2014 година донираа наменска спортска опрема на Здружението на телесни инвалиди од Битола, Демирхисар и Ресен Мобилност Битола, како електронска мета за стрелаштво за носителот на златен медал во стрелаштво на Параолимписките игри во Лондон, Оливера Наковска Бикова.